Пратениците на ВМРО-ДПМНЕ продолжуваат со опструкции, со блокади на важни законски решенија. Партијата, предводена од Христијан Мицкоски, по секоја цена работи на штета на државата и на штета на граѓаните. ВМРО-ДПМНЕ овде, во Собранието, не се откажува од блокада на законот со кој државата конечно ќе добие нов, современ клинички центар после речиси 80 години. Пратениците на ВМРО-ДПМНЕ се против унапредување на здравствениот систем, против здравствените работници, против подобри здравствени услуги за сите граѓани. Пратениците на ВМРО-ДПМНЕ се и против наставниците и стручните соработници. Тие се против за над 4700 наставници и стручни соработници во основното, но и во средното образование да добијат вработување на неопределено време, да добијат економска сигурност. Изгледа тој термин блокада на собранието вака им стана како еден лајтмотив на целата владеачка гарнитура, а суштината во собранието е малку поразлична од тоа. Точно е дека законот за клинички центар е блокиран и има причина зошто е блокиран и ќе биде блокиран, се до моментот додека таа концепција и тој предлог на закон од 35 листа со кој што бараат да потрошат 1 милијарда евра, да не го исправат или не седнат со опозицијата да разговараат за тоа. По основ на другите обвинувања за законските решенија. Законот за служба во армијата има одредени забелешки за кои што имаше реакција одредени групации на пензионирани офицери, на луѓе кои што работат сѐ уште во армијата и ние поднесовме четири суштински амандмани кои што не сакаше ниту министерката, ниту целокупното владеачко мнозинство да ги прифати.